Децата од второ и трето одделение во Македонија се вешти при препознавање на букви и читање, но имаат проблеми доволно течно да ги прочитаат текстовите за да одговорат точно на прашањата со разбирање. Ова го покажала Националната студија за јазична и математичка писменост на децата спроведена во рамки на проектот на УСАИД „Со читање до лидерство“ и Здружението „Чекор по чекор“. Истражувањето е спроведено на национално ниво во мај 2016 година на репрезентативен примерок од 8000 ученици на македонски, албански и турски наставен јазик од сите основни училишта во Македонија. Министерката за образование Рената Десковска изјави дека истражувањето направено на 8000 ученици е за поздравување, додавајќи дека резултатите ќе бидат земени предвид. Да подигнеме јазична и математичка писменост, потребно е големо вложување и на родителите во процесот на едукација на сопствените деца. Ние разговараме и со Министерството за труд и социјална политика да ја зајакнеме образовната компонента во рамките на предучилишното образование и да го зголемиме опфатот на деца кои што ќе имаат можност да стекнат некакво образование во предучилишна возраст.